во Македонија, сакам да нагласам дека децата зошто не се уат, најверојатно нема доверба дека институциите на системот ќе постапат соодветно во функција на најдобар интерес на децата. Ние колку и да сакаме да ги охрабруваме да се јавуваат, децата таа сигурност ја немаат. Исто така во одреден случај е спорна и анонимноста. Зашто многу често се случува кога ќе сакаме да ја загарантираме анонимноста, државните институции да бараат од нас да го пријавиме дојавувачот, што е спротивно на кодексот на работа на SOS телефонот за деца и млади при првата детска амбасада во Светот Мегеши. Како што нагласи Јорданка, од 113 случаи на прекршени детски права во изминатата година, директно биле офатени 228 деца.